Одговор. Го вдишувам првиот утрински зрак, со сонливи очи и отворени прозори. Го оставам ветерот да ми биде гостин, пробувајќи да се сетам на заборавениот сон. Соништата бледнеат како пареата што исчезнува во воздухот. Се претвораат во заборав како утринска зимска магла. Сцените што се одигруваат во природата ми ги скокоткаат мислите. Го замислувам гулабот како вози точак. Дрвјата како танцуваат, додека птиците свират на кавали, а сонцето е диско топка. На подиумот зелена трева. Првата голтка кафе е блаженство, горко и јако. Си одговара со тишината на изгресонцето кога градот се буди и расцветува во полн сјај. Се раздвижуваат улиците, по нив чекорат стотици со несигурни, а некои со цврсти чекори. Тргнале да освојуваат сонови, со самодоверба и без неа, го живеат мигот што им е даден. За каков миг живееме? За каква среќа чезнееме? За кои зборови копнееме? За чии прегратки би препливале океани? За чии погледи би ја свртеле земјата наопаку? Прашања на кои нема еден точен одговор. Загатки што се решаваат во самотија. Додека под тушот оставаш млазот вода да тече по твоето кревко тело или кога го повикуваш сонот да ја победи инсомнијата. И знаеш дека одговорите се скриени во тебе, во недопреното, неискажаното, тајното и светото, во молкот и вревата, во борбата на срцето и разумот и во далечните одаи на она што го нарекуваш душа.